затоа што целата појава, нејзини карактер ми го опишува името на Ала. Проблеми што ги имав ко помала, дефинитивно беше јалењето, мачкањето сегде, тоа беа некои навики што јас не можев да стигнам сама да ги стекнем, бидејќи немав толку време. А друго, имав делови каде што ми гризеше и по интериерот, и сето тоа само најдов решение дека треба почесто да изнесувам надвор, со тек на време сфатив дека треба повеќе внимание да биде посветено со работа, со вежби, исто така доста прашував луѓе, сопственици што се први, да ми објаснат како би било. Зимата се одлучивме сите заедно дома, гледавме подолг период имиња и буквално имавме направено листа на имиња што ни се допаѓаат на сите, за, нели, да го изгласаме тоа кој ќе биде број еден. Нејзиното име го одбрав јас, заедно со брат ми. Поради тоа што ми беше најмило звучно, имаше многу убаво значење, значењето е убавина, па така некако ни дојде многу слатка, мала и убава и некако така си остана цел живот.